Веќе втора недела надлежните со крајни напори го држат под контрола пожарот кај Јасен. Огнените јазици кои оставија пустош и пеплосана вегетација во текот на ноќта се доближија до шумскиот пат кон езерото Козјак. Благодарение на навремено расчистениот терен, нивното ширење беше спречено. На терен се распоредени војници и полицајци од елитните единици Волци и Тигри, претежно алпинисти кои во опасни услови работеа на расчистување на појасот и сузбивање на огнената стихија. Во акцијата учествуваа и полициски и јармиски хеликоптери, а од изутрината започна ризична операција за создавање нов противпожарен појас. Рано наутро започнавме со една специфична операција која што е единствен начин овој голем пожар да биде сопрен. Тоа е правење на еден противпожарен појас на овој гребен зад мене, исклучително стрмен гребен. Овој гребен ќе го исчистиме целиот до езерото за кога ќе дојде огнот овде да го стопираме, да не му дозволиме да премине од другата страна. Иако под мене гледам густа чат, еден полициски хеликоптер и еден армиски хеликоптер рано наутро почнаа соудејство под чадот, бидејќи таму имаме горење, но можат има добра видливост за да дејствуваат. Штом ќе се крене овој чат, ќе почне соудејство и еден ер трактор на дирекцијата за заштита и спасување. Во моментов во Македонија се активни уште неколку пожари, но засега се без закана, бидејќи горат само трева и ниски грмушки. Дождот од почетокот на неделата помогна да се изгаснат најголемиот дел од пожарите во Македонија. Од покритичните места се уште гори во Прилеп во атарот на селото Ливада, каде што е зафатена букова шума. Целосно изгаснати се пожарите во Газибаба, Петровец, Струга и Студеничани. Надлежните предупредуваат дека и покрај подобрената состојба опасноста останува. Доволна е само една искра за да се разгори ново жариште.